Продолжен е рокот за ажурирање на податоците на земјоделските стопанства. Наместо до 15 март, владата одлучи крајниот рок за аплицирање за субвенции да биде и краен рок за ажурирање на податоците на земјоделските стопанства и впишување на новите земјоделци. Ова значи дека сите земјоделци кои досега не ги ажурирале податоците ќе имаат можност тоа да го сторат до истекот на крајниот рок за субвенции. Оние кои што почнуваат да се занимаваат со земјоделско производство за да може да станат корисник на финансиска поддршка за субвенции и мерките од рурален развој, најпрвен треба да се запишат во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Тоа се прави во подрачната единица на Министерството за земјоделство во местото на живење, евидентирано во личната карта. Барањето за упис може да се поднесе секој работен ден во годината. Образецот барање, како и листата потребни документи, се подигаат во подрачната единица на Министерството, откаде што за оние кои што не можат да ги пополнат документите, обезбедена е помош. На овој начин, новите земјоделци влегуваат во системот како земјоделско стопанство. Со тоа, исполнуваат еден од условите да станат корисници на субвенции и мерки од програмата за рурален развој.